Здраво, јас сум Никола, менеджер на инженеринг тимот во Пивара Скопје. Да се биде дел од инженеринг тимот, значи да се биде одговорен, посветен и припремен за сите предизвици што се случуваат во текот на денот. Но исто така да се знае да се прослуваат успесите и да се биде горд на нив. Ние во Пивара развиваме иновативна и позитивна средина, која што има одговор на сите предизвици на пазарот. Настојуваме и продолжуваме да градиме култура, каде што секој пиварец ќе се чувствува целосно свој и слободно може да изрази својата мисла и став. Тимот во производство на пиво се развива со јасни цели и преку еднакви критериуми при вреднување и евалуација на резултатите за секој наш вработен подеднакво. Сакаме да ги разбиеме стереотипите како изгледа еден вработен во производство. Здраво, јас сум Маја Митевска и работам на позицијата менеджер на точилница за пиво и ТПМ. Мојот работен ден започнува доста динамично во раните утренски часови со организација на тим од колеги и колешки за почеток тек како и за контрола на процесот на точење на пиво. Заедништвото на различност и инклузивност што имаме изградено како тим ни е возможува од различни перспективи да се соочуваме со предизвиците кои што настануваат во процесот на точење на пиво. Секој вработен во Пивара Скопје има еднаква можност за раст и развој во компанијата. Желбата и мотивот да се постигнат сите овие амбиции и предизвици потекнуваат од самите нас. Како млада жена, лидер, која што е на позиција која што во минатото била препишувана само на припадници од машкиот пол, силно верувам и потврдувам дека ниту една професија и ниту една работна позиција не препознава пол. Здраво! Јас сум Мила Кузмановска. Кариерата во Пивара Скопје ја започнав како инженер за планирано одржување, каде што бев горда што сум млада жена инженер која се труди да ги разбие стереотипите. Со можностите за раст во Пивара Скопје, сега сум на позиција координатор за ТПМ и развој на вештини, каде што главни одговорности ми се континуирано подобрување на процесите и развој на вештини на луѓето во делот на производството на пиво. Еден од најголемите предизвици на кој што работам во моментов е дигитализација на активностите во производството, каде што спојот од искуство и младост се покажа како идеален баланс. Работените во производство на пиво со голема страст пристапуваат кон сите предизвици. Во производство на пиво имаме 18% жени и продолжуваме да нудиме еднаква можност за сите, без предрасуди и стереотипи за одредени професии. Разбијте ја пристрастност. Ниту една професија не познава пол.